Учениците од Основното училиште Малина Попиванова ја реализираа активноста откривање и утврдување на биодиверзитетот на реката Брегалница, планирана во програмата за интеграција на еколошката едукација во образовниот систем. На оваа активност и претходеа теоретска и практична настава за биодиверзитетот во училишниот двор. Во акцијата беа вклучени 10 ученици заедно со двете наставнички по биологија од Основното училиште Малина Попиванова, Ленче Стојанова и Славица Атанасова. Оваа активност всушност претставува дел од интеграција на еколошката едукација во образовниот систем и на неа и претходеа претходни активности како што беше еден теоретски час за запознавање на поимот биодиверзитет, за да учениците се запознаат пред се со овој поим, а потоа и практична настава, утврдување на биодиверзитетот во училишниот двор. Како завршна активност беше биодиверзитетот на реката Брегалница, при што децата се запознаа со разните растителни и животински видови кои што ги има околу реката Брегалница и во самата река. Учениците, задоволни од откривањето на биодиверзитетот на река Брегалница, се вратија со многу нови знаења од оваа област и собраа разни инсекти и билки. Ние на Брегалница ловевме многу инсекти кои што се специфични за тој регион. Исто така јас сликав многу убави птици. Како се поминавте? Одлично, интересно. Беше многу забавно. Собравме многу летачки инсекти, како што се пеперутки, араплани, фативме жаби, исто така фативме и риби. Јас сум Ана Даневска. Ние на 5-ти бевме на реката Брегалница, собравме различни видови на растенија, фативме неколку мали рипчиња од реката. Беше многу забавно, разгледувавме, ни раскажуваа за природата и слично. Научивте ли? Научивме многу работи за како да се прави хербариум и инсектариум. Од инсектите учениците ќе направат инсектариум кој ќе остане во училниците за понатамошното изучување на предметот по биологија. Учениците од ово основно училиште уште еднаш ја докажаа заинтересираноста за изучување на наставните предмети и преку практична настава се стекнаа со нови знаења.